Учениците и менторот кој ги затекна земјотресот во Турција се од Западна Македонија. Неофицијално за Алфа, вели Марко Георгиевски, директор на Национална агенција за европски образовни програми и мобилност. Учениците се од Техничкото училиште во Гостивар, кои преку Еразмус Плус програмата и Турската национална агенција се отидени на младинска размена во Турција. Никој од невладиниот сектор во Скопје и во Гостивар не знаеше за која невладина организација станува збор. Од она што денес можев да го дознаам, станува збор за ученици од училишта од Западна Македонија, односно од општините Гостивар и Маврово и Ростуше. Навистина не можев да дознаам која е невладината организација од Гостивар која го работи проектот. И јас преку целиот ден како вас се обидувам да дознаам што повеќе информации, како се децата во Турција, но и како нивните семејства тука ги преживуваат овие тешки моменти. Двајца од учениците се повредени, од кои само едниот полесно, а другиот има скршеници, но никој не е во животно загрозувачка состојба. Дипломат од македонската амбасада во Анкара замина за турскиот регион погоден од земјотресот, каде организира евакуација на учениците. МНР отвори броеви за македонските граѓани во Турција и е во постојана врска со надлежните институции. Нашите дипломатско-конзуларни претставништва во Турција се на 24-часовно располагање за сите евентуални прашања на телефонските броеви +90 539 4569 710 во Анкара, +90 5456 149 777 во Истанбул и плюс СОС телефонот на МНР во Скопје, +38 975 273 732. За сега нема информација за други македонски државјани кои се наоѓаат во критичниот регион.